Власта подводно го чисти езерото Матка, а над водите никој не ја презема одговорноста за дивата платформа. До сега ниту една институција не реагирала и не се знае дали некој ќе го спречи градежното дивење на заштитното подрачие. Градоначалникот на Сарај, Блерин Беджети, порача дека ниту ки ги уривал дивоградбите на Матка, ниту ки ги легализирал. То обвинува дека градоначалникот на град Скопје сака да му ги земи ингеренциите, формирајќи јавно предпријатие за управување со Матка. Јас ги повекувам Сите институции не може, ни градот Скопје, ни Петре, ни никој не може така на своја рака, ако мисли дека може да зима надлежности, да постапува, да оформи јавно. Во ова држава се има закони и сите сме должни да ги почитуваме. Од друга страна пак Јани Макрадули оцени дека дивоградбите влијаат негативно врз природата, дека се недозволиви и дека мора да се регулираат. Тој посочи дека согласно законот што е во изработка ќе биде строго регулирано што може да се гради на матка и на водно. Па самото име кажува дека е дива и дека не е местото во заштитени подрачја. Вчера е, од инспекторот, е, државниот инспекторат за живот на средина направи увид. Тој увид ќе биде достапен до јавноста. Кој се крие за дивоградбите на матка? Со денови се гледа како една под друга од институциите се прогласува за ненадлежни за последната платформа што никна на матка. Неофицијално, наоколу се шушка дека платформата е нов проблем во коалицијскиот брак на Зајафи Ахмети. Се спекулира дека платформата формата ја гради човек од Грчец, близок на градоначалникот на Сарај. Останува да видиме дали со новиот закон ќе се заштити матка или понатаму ќе градат и во градби и никој нема да одговара за нив.